Утре, верниците од католичката вероисповест го чествуваат Бадник, ден исполнет со духовна подготовка и молитва во пресрет на големиот христијански празник Божик. Бадник претставува предвестие за раѓањето на Господ Исус Христос и е символ на смирението, надежта и светлината што доаѓа со неговото раѓање. Бадник е многу важен за нас христијаните, важен е за нашата црква, за нашата заедница. И денес ние треба да сме посебно радосни, затоа што Бадник не води кон Рождеството Христово. Христовото раѓање, Божик ни е на врата. И со голема радост го чекаме Исусовото раѓање, Исусовиот роден ден. И во Светото Евангелие пишува дека денес ангелот Божји преку сон му соопштува на свети Јосиф за раѓањето на Исус Христос. Емануел, Бог е со нас. Овој ден се одбележува со пост, семејно заедништво и присуство на вечерните богослужби, а кулминацијата е Божикната миса на полноќ, кога верниците ја слават радосната вест за Христовото раѓање. Бадник е потсетник на важноста на мирот, љубовта и солидарноста меѓу луѓето.